Добар ден, ученици! Јас сум Нетка Димоска, професор по биологија од Средното општинско училиште, соучилишен дом „Димитар Влахов“ од град Струмица. Денес ќе се запознаеме со структурата на нуклеинските киселини, а поготово на РНК, односно РНА молекулата. Наша цел ќе биде да научиме да ја опишеме основната структура на молекулот на рибонуклеинската киселина и да ги осознаеме функциите на различните видови на РНА молекули. Кои се особините на РНА молекулата? Молекулот на рибонуклеинската киселина, односно РНА, претставува единечна полинуклеотидна низа. Нејзините нуклеотиди, исто како и тие од ДНА, содржат азотна база, пентозен шеќер рибоза и фосфорна киселина. Помеѓу ДНА и РНА молекулите постојат две разлики, и тоа разлика во јаглехидратот, деоксирибоза и рибоза, и разлика во азотните бази, тимин и урацил. Кај РНА молекулата, наместо база тимин, има база урацил. Урацилот има слична градба со тиминот, па затоа може комплементарно да се врзува со аденинот. На десната страна имаме шематски приказ на градба на РНА молекула. Гледаме дека нуклеотидот се состои од азотна база, на пример урацил, пентозен шеќер, рибоза и фосфатен остаток од фосфорната киселина. На шематската слика е прикажана структурата на РНА молекулата. Гледаме дека полинуклеотидната нишка, која што е означена со сина лента, е изградена од врбет, претставен од пентозен шеќер рибоза и фосфатен остаток на фосфорната киселина. Додека нуклеотидот кај РНА молекулата, исто како и кај ДНА молекулата, е изграден од азотна база, во случајот доле е обележена азотната база цитозин, пентозен шеќер рибоза и фосфатен остаток. Во молекулата на РНА наместо тимин имаме база урацил. Која е причината за сличностите помеѓу ДНА и РНА? Сличноста во градбата на РНА со ДНА е последица на тоа што молекулот на РНА се синтетизира на калапот од едната полинуклеотидна низа на ДНА. Според тоа, РНА има комплементарен распоред на нуклеотидите во однос на матричната низа од ДНА. За разлика од ДНА, која е иста во сите клетки на еден организам, молекулите на РНА се многу разновидни. Во различни клетки на еден организам, па дури и во една клетка, има различни видови на РНА. На десната страна имаме шематски приказ на процесот транскрипција. Гледаме дека горната полинуклеотидна нишка од ДНА претставува матрица на која на комплементарен начин се поврзуваат комплементарните бази од нуклеотидите, при што доаѓа до формирање на полинуклеотидна нишка на РНА молекула. Која е разликата помеѓу ДНА и РНА? ДНА е двоверижна спирална молекула која е изградена од две полинуклеотидни вериги. РНА пак е едноверижна спирална молекула која е изградена од една полинуклеотидна верига. Во состав на нуклеотидот на ДНА влегува шеќер деоксирибоза. Во состав пак на нуклеотидот на РНА влегува шеќер рибоза. Во состав на нуклеотидот и на ДНА и на РНА влегуваат две пурински азотни бази, и тоа аденин и гуанин. Во состав на нуклеотидот на ДНА влегуваат две пиримидински азотни бази, тимин и цитозин. Додека во состав на нуклеотидот на РНА влегуваат двете пиримидински азотни бази, урацил и цитозин, што значи дека во полинуклеотидната нишка или верига на РНА молекулата, наместо пиримидинската база тимин се наоѓа пиримидинската база урацил. Колку типови на РНА молекули разликуваме? Во зависност од некои структурни особености и нивната специфична функција, разликуваме повеќе видови на РНА, од кои поважни се рибозомската РНА или рРНА, транспортна РНА или тРНА, информативна РНА, иРНА или мРНА, односно месинџер РНА, и вирусна РНА, односно вРНА. Овде на десната страна се прикажани трите поважни типови на РНА. Најгоре се наоѓа рибозомската РНА во состав на рибозомите, потоа информативната или месинџер РНА и долу се наоѓа транспортната РНА. Рибозомската РНА или скратено рРНА претставува главна маса на клеточната РНА, бидејќи таа е застапена со повеќе од 50% од вкупната РНА во клетката. Таа влегува во состав на рибозомите, кои претставуваат важни клеточни структури, бидејќи во нив се врши синтеза на протеините. Овде на десната страна имаме приказ на синтеза на протеини и гледаме дека во синтезата учествуваат информативната РНА, долгата црвена нишка, која уште се нарекува мРНА или месинџер РНА, рибозомната РНА, тоа е лилаково обоениот рибозом, и транспортните РНА, кои носат прикачени аминокиселини за едниот свој крај. Транспортната РНА името го добила по функцијата, бидејќи учествува во транспортот или пренесувањето на аминокиселините до рибозомите, кои претставуваат место на синтеза на протеините. Овде на десната страна имаме шематски приказ на транспортната РНА и гледаме дека на едниот крај таа има триплет од азотни бази, кој што е наречен антикодон, а на другиот свој крај има прикачено некоја аминокиселина. За секоја аминокиселина постои по една транспортна РНА, односно тРНА, што значи дека секоја аминокиселина си има своја транспортна, тоест тРНА. Со транспортната РНА се обезбедува не само пренесување, туку и правилно вградување на аминокиселините на строго определено место во полипептидната низа. Информативната РНА или иРНА, односно мРНА, е така наречена бидејќи ја прима и пренесува генетската информација од ДНА до рибозомите. Таа информација претставува низа од триплети на нуклеотиди или азотни бази, кои се наречени кодони. Тие низи на кодони во иРНА даваат упатство за одредување на редоследот на аминокиселините при биосинтеза на протеините. Овде гледаме како се врши транслација, односно преведување во процесот на синтеза на протеините. Најпрво на една од полинуклеотидните нишки на ДНА во јадрото се врши препишување или транскрипција по комплементарен пат, односно комплементарно поврзување на азотните бази. Новосоздадената РНА молекула, која што се нарекува информативна или мРНА молекула, излегува од јадрото и оди во цитоплазмата. Таму таа се поврзува со рибозомите и на тој начин започнува процесот на транслација или преведување на информациите од иРНА молекулата во соодветен аминокиселински распоред, односно редослед, во дадена протеинска молекула. За секој кодон за синтеза на секој протеин постои посебна информативна РНА, односно иРНА или мРНА. Бројот на информативните РНА молекули е приближно еднаков на бројот на протеинските молекули што ги синтетизира клетката, што значи колку различни протеини ќе се синтетизираат од една клетка, толку различни иРНА молекули ќе има во истата таа клетка. Но бројот и составот на иРНА молекулите се разликува и во зависност од типот на клетката, бидејќи во сите клетки на организмот не се синтетизираат исти протеини. На десната страна имаме прикажано дел од процесот на синтеза на протеини. Гледаме дека во синтезата на протеините учествуваат иРНА молекула, односно мРНА, значи информативна или месинџер РНА, потоа рибозомна молекула или рРНА и транспортни РНА молекули, кои што се наречени тРНА молекули. Понекогаш и РНА од вирусите може да се издвои како посебна или така наречена вирусна РНА, односно на скратено вРНА. Овде имаме приказ на вирус со прикажана внатрешност во која што се гледа присуство на вирусна РНА молекула или вРНА. Па сега, што може да заклучиме на крајот? На крајот може да се заклучи дека сите нуклеински киселини функционираат поврзано во пренесувањето на наследните својства и во процесот на синтеза на протеините. Ова може да се види од краткото видео. Гледаме дека во процесот на синтеза се вклучени трите типа на РНА молекули, тоа информативна РНА или месинџер РНА, рибозомна РНА, која влегува во состав на 50 Светберговата и 30 Светберговата подединица на рибозомот, како и најразлични видови на транспортни РНА молекули. Самиот рибозом има три места, и тоа А место за примање на транспортна РНА со аминокиселина, П место за врзување на аминокиселините меѓу двете соседни транспортни РНА молекули и Е место или излезно место. Почетокот на синтезата гледаме дека почнува со аминокиселината метионин. Потоа, значи, доаѓа до поврзување на соодветниот триплет од нуклеотиди на иРНА со соодветен триплет на нуклеотиди од некоја транспортна РНА. Или имаме комплементарно поврзување на даден кодон од иРНА со даден антикодон на транспортна РНА која што носи прикачена за себе соодветна аминокиселина. Во текот на синтезата на некој протеин имаме прецизно поврзување на комплементарна база помеѓу кодоните од иРНА и антикодоните на соодветните тРНА молекули, кои што носат соодветни аминокиселини. На тој начин имаме правилно поврзување на аминокиселините во даден редослед и синтеза на одреден протеин, односно протеински молекул. Синтезата завршува кога рибосомот ќе дојде до крајниот таканаречен стоп кодон од иРНА молекулата. Пријатно учење, ученици!